Добар ден, ученици! Добродојдовте во Е-училница на часот по ликовно образование во петто оделение. Јас сум Даниела Јанева, оделенски наставник од Обштинското основно училиште Кирил и Методи во Свети Николе. Денес, на часот по ликовно образование, ќе работиме од ликовното подрачје «Обликување во просторот моделирање» и ќе се запознаеме со наставната содржина пропорција. Што ќе научиме на овој час? Ќе се запознаеме со скулптура и со пропорцијата во скулптурата. Ќе се запознаеме со постапката на моделирање скулптура на човек, применувајќи ја пропорцијата. Ќе научиме кои средства не се потребни за моделирање и креативно да ги применуваме. За да го откриеме мотивот на овој час, ќе се послужиме со наставната техника «Откри го на трапникот». Дадени ви се поими кои се поврзани со ликовната уметност. Меѓу нив се наоѓаат поими кои не припаѓаат на ликовната уметност. Поимите кои ви се понудени се цртеж, скулптура, графика, танц, драма, слика, дизајн и звук. Доколку откриете кој е поимот кој не припаѓа во ликовната уметност, кликнете врз него и ќе се открие дел од слика во која се содржи мотивот на овој час. Размислете и откријте ги на трапниците. Сигурно предпоставувате дека не припаѓа поимот драма. Се сетивте, нели? Следниот поим кој не припаѓа е поимот звук. И секако, на крај, ни остана уште еден поим, а тоа е поимот танц. Ја откривме сликата на која ни е представена скулптура од мајка со дете. Тоа е всушност мотивот кој ќе го работиме на часот – мајка со дете. Но за да можеме да направиме скулптура од мајка со дете, на почетокот треба да знаеме за пропорцијата. Пропорција во скулптурата е сооднос помеѓу големините на одредени површини и форми. Во скулптурата, пропорцијата ги одредува естетските квалитети на делото, а исто така допринесува и за стабилноста на делото. Се појавува уште во времето на Стара Грција, а најмногу ја истражувал Леонардо да Винчи. Како да се моделира пропорционално човечко тело? Човечкото тело е една од најсложените структури како во природата, така и во ликовната уметност. Постојат неколку правила кои што ќе послужат во представувањето на човечкото тело. Како правило, ќе ја земеме висината, односно должината на главата како единица мерка. Должината на главата, мерена надолу, од главата до нозете, во телото се содржи 8 пати. Да погледнеме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ако фигурата ја поделиме на два дела, ќе откриеме каде се наоѓаат колковите. Секако, мораме да истакнеме дека во реалноста пропорциите на секое човечко тело можат да варираат во зависност од неговата висина или други физички карактеристики. Правилото на пропорцијата можеме да го забележиме и на прикажаната скулптура. Ајде да погледнеме колку пати главата се содржи во телото. Гледаме дека главата во телото се содржи 8 пати. Пропорцијата кај децата значително се разликува во однос на пропорцијата кај возрастните луѓе. Така, кај едногодишно дете, главата во телото се содржи 4 пати. Додека, кај 3-годишно дете, главата во телото се содржи 5
Мотивот на овој час ќе го изработиме од глина. Глината е скулпторски материјал со кој се моделираат ликовните дела. Се моделира со лесно додавање и одземање и со лепење на материјалот. Се работи со прсти и со употреба на разни алатки, наречени шпахтли. Скулптурата е тридимензионална форма и таа може да биде минијатурна, мала, галериска, скулптура за отворен простор и монументална. Еден од најпознатите вајари во ликовната уметност е Микеланджело Буонароти или само попознат како Микеланджело. Негови познати скулптури се Пиета и Мојси. Во продолжение ќе погледнеме неколку модели на скулптури. На оваа скулптура ни е представена жена од античкиот период. На следната ни е представен воин на конј. И последната ни представува едноставна тридимензионална форма на човечки тело. Доколку ги разгледаме скулптурите, можеме да воочиме дека на првите две им се истакнати деталите, додека на последната скулптура ни е представена само контурата на човечкото тело. Со постапката на изработка на скулптура, односно моделирањето со глина на човечката фигура, ќе се запознаеме низ неколку чекори преку конкретни примери. Првиот чекор во формирањето на скулптурата е да направите скица на скулптурата. Нацртајте ја скулптурата, за да можете да разберете како се собираат различни области, висината на која треба да бидат различни парчиња, вистинската скала и слично. Не мора да биде добар цртеж, но треба да ви даде солидна мапа за она што ќе го направите. Следниот чекор кој треба да го направите е да ја дефинирате формата на вашата скулптура. На почетокот поделете ја глината на делови, а потоа со помош на навлажните раце и користење на вода пристапете кон обликување на целото тело и притоа започнете со големите делови. Потребно е да користите мека глина, затоа што таа е поеластична и полесна за работа. За да се постигне стабилност на фигурата, уметниците користат жица, односно пред оформувањето на скулптурата подготвуваат база од арматура која служи како коски на скулптурата. Еве, можете да ја погледнете. Таа е важна, бидејќи на тој начин ќе спречи парчето да стане премногу нестабилно и лесно да може да се скрши. Вие можете да користите други материјали, а во конкретниот случај тоа може да бидат дрвени стапчиња или чепкалки за заби, кои можете да ги вметнете во фигурата. За поголемите скулптури, уметниците користат ПВЦ цепки слично. Потребно е скулптурата да ја поставите врз даска за моделирање, која служи како подлога, а истовремено е и подеднакво важна за одражување на хигиената во просторот. Додека работите на скулптурата, потребно е да ја вртите, за да можете подеднакво да ја обработите од сите страни. Откако ќе завршите со дефинирањето на формата на вашата скулптура, започнете да ја структуирате вашата скулптура, односно да ги оформувате деталите, дел по дел, користејќи ги прстите на вашите раце и шпахтли, или можете да користите импровизирани алатки од вообичаени предмети во домаќинството. Алатките може да бидат импровизирани од четка за заби, чешел, лажички и слично. Алатките слични на лажички создаваат заоблени области. Алатките со јамка се користат за гребење на материјалот. А се што има остар раб, можете да го користите за сечење на глината. На крајот се врши измазнување на фигурата. Последниот чекор во формирањето на скулптурата е сушењето на скулптурата.
Ви препорачувам да ја оставите да се суши на собна температура неколку дена. Следува самостојна работа, а како самостојна работа имате за задача да изработите скулптура на мајка со дете. Понудени ви се неколку скулптури, по ваш избор одлучете се за една од нив и изработете ја. Потребниот материјал за изработка е глина, вода, шпахтли и даска за моделирање. Ви посакувам пријатна работа и ви благодарам за вниманието.